Jaz danes bi rekel samo, da naj vam nekoliko se držini. Predvsem bi rekel, da kažem, da danes imam posebno zadovoljstvo, da vodam jedno kratko intervju s Gordan Bosanac, eden od najistaknatijih borci za čovjekovi prava i slobode v Republike Hrvatska, koji je inaku i jedan od najistaknatijih ljudi na partijata Možeme, koja v koalicija so nekoliko zeleni i levičarski inicijativi, politički i građanski, osvojija neverojaten broj na glasovi v Zagreb, grad od Zagreb, svega je voracete na zeleno-levičarskata koalicija, na Tomislav Tomašević, Gordan Bosanac je inako jedan od tije što su godini nanazad, bi rekao 20 godini nanazad, se boran za javno to dobro, za čovjekovite prava i slobodi, se boran protiv nacionalizma vo Hrvatska i svega ima prilika toj i njegovata partija, njegovata koalicija da pokažat i da dokažat što može da napravat vo narednijet mandat na lokalno nivo, vo grad od Zagreb, među to da ne zaboravime, ti je osvojija množinstvo i gradonačelnički mesta i vo Split i vo Rijeka, Split vtorko golenina vo Republike Hrvatske. Zašto je ovo važno za nas? Se razbira osvijek to što Hrvatska je naša prijateljska zemlja, imamo mnogo sličnosti, imamo mnogo zajednički minati godini i deceniji. Isto tako je važno da se kaže, i to će go otkrije intervju, to koje će go objavom se nadajom vo narednive čas i polovina, zavisno od toga i mojite koleški kolegi koliko će mi pomogne da go podgocivime toj prilog. Važno je zato što vo tekot na kampanjata, vo lokalnite izbori vo Republike Hrvatska беа препознатливи црната кампања и кампањите со дезинформации кои на многу нешта, со многу нешта подсетија токму на нашите прилики, на нашите македонски прилики, како во текот на изборните процеси, така и во текот на други важни, клучни процеси кои се одвиваат во нашата земја. Забележуваме ист вокабулар, забележуваме ист начин на водење на црна кампања, напади ad hominem, со дискредитација и со користење на особено интернет медиумите. Ќе дознаете многу повеќе детали за тоа во, мислам, некаде 2-13 минутното интервју, откако ќе биде исчистено нели од тие пречки што секако ги има и во интернет комуникацијата. Јас би сакал да покажам тоа да го видите. Исто така, кога веќе зборуваме за тоа дали и колку можеме, и ние го поставуваме прашањето можеме ли, е јавен настан, наслов на јавниот настан утре во 13 часот, ќе биде онлайн, сите ваши прашања се повеќе од добре дојдени, и почувајќи од сега се разбира, и се разбира ќе биде во живо, ќе биде отворен за ТВ екипите, за жал се уште не можеме да отвориме за публика, иако има една вистина голем интерес, што многу ми е драго и благодарам за тоа. Можеме ли е наслов на темата која на јавниот настан на кој ќе се обидеме да дадеме одговор на ова прашање, дали различните заедници во нашето општество можат да живеат и да работат заедно, какви се придобивките од работата и живењето заедно и така натаму. Што се однесува до прашањата, моите колешки и колеги денеска ви го поставуваат и погледнете на нашата Facebook страница, поставуваат едно прашање кое се однесува на живите свирки. Дали и зошто треба да има живи свирки во локалите, откако е сега се олабавија мерките за заштита од COVID-19? Мене не ме прашувајте, нема да ви кажам што мислам лично за тоа, меѓутоа се разбира вашето мислење е повеќе добро дојдено. Не знам дали сте забележале, секогаш кога имаме некое прашање, потоа вашите одговори се формулираат, изборот е, одговори се формулираат и во текст, за да остане и понатаму за помнење, бидејќи сепак Facebook трае неколку минути или еве нека биде и неколку часа, меѓутоа потоа се губат тие
одговори, но затоа сме ние тука да ги зачуваме, да биде тоа документ сведоштво за тоа што вие мислите, како мислите, што предлагате, и секако тоа е дел и од нашата комуникација со институциите. Да видам дали имам уште некоја најава. Да. Беше најава во минатата недела дека во текот на викендот, на минатиот викенд, ќе објавиме една обширна анализа под наслов «Сенките на минатото» од познатиот аналитичар Александар Николич Писарев, кој добро го запомнивме и по предходните анализи, едната за руското влијание на Западен Балкан, предходно и други важни анализи за важни процеси и настани. Овој пат тој зборува за «Сенките на минатото». Тоа е една обемна анализа која тој ја напиша, подготви за цивил медија, за платформата, за медиумската платформа на цивил, и се разбира, ние ќе објавиме без никаков проблем, но во текот на викендот имаше друг фокус нашата медиумска платформа, па заради тоа го поместивме почетокот на објавувањето на тие продолжение од оваа анализа. Значи, можеме ли, дали и зошто, и конечно сенките на минатото. Тоа е накратко денеска што сакам да кажам, да најавам, и се гледаме повторно утре, отприлика околу пладне, рано попладне.